Од 6 до 9 септември се одржа стопанско-туристичката и културна манифестација Тиквешки гроздобар 2012. Започна со отворање на изложбата од ликовната колонија Кавадарци Михајлово 2012 и концертот на народна музика посветен на Никола Бадев, а продолжи со многобројни содржини со кои символично се прослави бербата на грозје во најголемиот лозарско-винарски регион во Македонија. U kom džepu ovaj grad te noćas sakrio. Носител на сите програмски подготовки е Домот на културата Иван Мазов Климе. Сите активности од манифестацијата во основа имаат негување на културата, традицијата и обичаите, истакнување на лозарско-винарската компонента и развој на винскиот туризам во рамките на локалниот економски развој на општината со експонирање на малите винарски визби. Од музичката естрада гости беа славната белградска рок дружина Ван Гог, босанската атракција Дубиоза колектив и бендот Галија. Централен настан беше винскиот карнавал, кој се одржа во саботата, на кој учествуваа над 1000 учесници од Македонија. По завршувањето на карнавалот следуваше спектакуларен огномет. Главен спонзор на Тиквешкиот гроздобар беше винарија Стоби, која се наоѓа во централниот дел на Македонија, во најпознатото виногорје Тиквешкото, каде што се засадени околу 12.000 хектари под винова лоза. Ова уникатно виногорје има и свои локални традиционални сорти кои се добро познати. Па така, најпозната сорта грозје е сортата Вранец. Најновата и најмодерна целосно автоматизирана технологија е онаа која им овозможува да се задржи и да се зачува квалитетот, не само на грозјето, туку и на вината. Чест и задоволство ние што сме повторно во Кавадарци. Минатата година ни беше прва година што бевме генерални спонзори на Тиквешкиот гроздобар во Кавадарци. Ова ни е втора година, одлична е организацијата, ние сме одлично презентирани. Значи, чест и задоволство ни е што можеме да бидеме дел од една ваква манифестација. Застапени сме во сите делови од градот, значи, организацијата е одлична и ние како винарија се надеваме дека ќе помогнеме за да може оваа организација да добие уште поголем квалитет. Се надеваме дека и другите винарии ќе бидат присутни во наредните години уште повеќе, за да може да добие еден оваков фестивал, да добие уште поголемо значење. Затоа и сме дел од оваа манифестација. Капацитетот на нашата винарија е 4,5 милиони литри. Планираме во главном да биде флаширано вино. А за извозот и за домашната продажба, значи, ќе видиме како ќе бидат очекувањата, меѓутоа, знаете, присутни сме и на домашниот пазар и на пазарите околу нас. Винаријата е една од најдобрите винарии на Балканот, па и пошироко. Инвестирано е доста во винаријата, значи, за да се постигне со таква технологија да се добие такво вино, значи, уклучени се првично нашите технолози, кои што максимално се посветени на производството на вино, а воедно и целиот тим кој што е ангажиран за да може после тоа вино најдобро што може да се пласира. Винаријата Стоби има барик оддел со површина од 700 квадратни метри, опремен со дабови буриња и бочви од реномирани француски компании. Во рамките на барик одделот функционираат и енотека и винска архива. Објектот вклучува и сала за дегустација со капацитет од околу 50 луѓе. Капацитетот на винарската визба е 4,5 милиони литри, од кои 1.200.000 литри се предвидени за ферментација. Што добро е, ако брзо нестане.